Штипскиот пазар врие од народ. Утрото почна со полни тезги и брзи купувачи. Граѓаните на Штип и овој петок не ја пропуштија можноста да се снабдат со свежи домашни производи, а ова утро најмногу се бараа доматите, пиперките и секако лубениците, кои во овој топол петок станаа најактуелни. Цените и овој петок достапни за граѓаните, за некому скапо, за некому ефтино, а имаше и такви кои што воопшто не гледаа на цените, туку купуваа тоа што им сакаше душата. Не, не е скапо. 30 динара пиперо, таа е рефус пипер, она е 50 динара. Има ли квалитет? Има квалитет пазарот. Пазарот има квалитет. Ова се вика понеквалитет. Различно е секаде. Секаде е различно. 60, 70, 50, пипер исто има и 50. Ќе се издрже полека, помалку, помалку ќе се издрже. Тај со мали примања повише ќе усете, по не може. А тај што поголеми ќе издрже. Скап е, бе. За пензионерите е скап. За просечни пензионери. А вака за големите не е за нив. За нас е средната класа. По која цена се движат еве производите денес? По патлиџанов, мислам, 50, пипер 50, краставицата 30, 40. Има ли квалитет? Квалитет има, има и квантитет да прекупци. Се е прекупци. Прекупци. Дали има пет души производител? Производител не ти дава вака, вака. Производител ти даде на тезга да си одбереш. А вие прекупци, дај. Стрелу вреќата и шо има внатре. Свашта. Цените не ги толку ни гледам, а и времето е такво, зимам и си одам дома. А колку е, шо е, како е, не сам од тие што прашуваат или се ценкат. Гледате си квалитет? Само квалитет, ништо друго. А има ли квалитет? Има, доволно има квалитет, меѓутоа и скапичко е. За некои производи стварно се квалитетни, а е скапо. И сега има избор и за поевтино и за поскапо, меѓутоа јас сам еден од тие што многу не шетам, не бирам, што ми се бендиса, тоа зимам и си одам. Што си купивте овој петок? Овој петок, патлиџан, оние 80 поскапио, краставички, патлиџани, пиперки и тие работи, лубеничка, зелчичка една зема за салата. Па да ви кажам, сега е попуштено, не се баш скапи, не е лесно. Епте. И овој петок продавачите задоволни, велат дека уште рано наутро пазарот бил полн, а граѓаните најмногу купувале домати, пиперки и лубеница. Кажеме, од сабајле сме среќни и можеме да бидеме и радосни, што викат. Има доста излезеност, особено постарата популација, бидејќи бегат после тоа, жешко е. Што се купува овој петок? На што бараат? Најмногу купува лубеници, сепак традиционално пипери и патлиџани. Се разбира, тука се и дињите, а имаме и тикви, кои се сега дури на акција денеска, 10 денара парче, може да си земат од граѓаните и да бидат задоволни. А по која цена ви се движат производите? Производите денес ќе кажеме вака, патлиџано 70 денара. Ајде да сме кај пиперо 60 и 80, севријата, ваа е право севрија. Овошјето, праската 120, црешата 320, кесијата 130 и тоа е. Барат ли луѓето, еве, зачини, гледаме, имате црвен пипер? Барат. И тие си е тоа традиционално, тоа. Подолг период го работиме тоа и некои си веќе научени, право си доаѓаат, сами си земат. Како и секој петок, така и овој, Штипскиот пазар продолжува да биде срцето на градот, местото каде што се среќаваат свежите сезонски плодови и љубовта на луѓето кон домашното производство. Без разлика на цените, една работа е сигурна. Летото во Штип не може да помине без мирисот на свежи домати и освежителни лубеници кои ги прават деновите попријатни.